Не е возможно на парцелата позади мене да се дозволи објект, како што го нарекуваат во општината стамбена куќа, со висина од 18 метри. Од претходниот состав на советниците е донесен ДУП-от, односно актуелниот детален урбанистички план, што не е изговор да градоначалникот замиже пред противзаконско одобрение. Значи, одобрението дефинитивно крши сегменти од правилникот за урбанистичко планирање. Пржино, бидејќи тоа е во Пржино, во моментов е пренаселена, но инфраструктурата која што е предвидена, и подземната инфраструктура и надземната, дозволува да и со се оваа градба нема преголемо оптоварување на населбата. Целосно сме редовно во контакт и со соседите, и со нивните барања, нашите служби, за да се најде решение кое што би било во рамки на законот, но и за доброто и на сопственикот на локацијата, но и на соседите. Нема да може амбуланта да стигне до крајов на улица, нема да може противпожарно возило да стигне. Заради тоа што веќе имаме проблем со зголемен број на возила, а камоли па и проблем каков ќе имаме со дуплирање на постоечкиот број на возилата. Овие 16 стамбени единици, оваа стамбена зграда буквално ќе ни го загрози животот.